Токму затоа, сега ќе видите една интересна компилација со уште поинтересни моменти од снимањето на шоуво. Вие уживајте, а јас ќе одам да се скријам некаде. Еве сега ќе ви го покажам вистинскиот нов потпис. Само да го најдам каде ми беше вистинскиот потпис. Е, вака. Погледнете убаво, премиере. Како што може да забележите, вашиот нов потпис се одликува со посебна стилска линија која ги нагласува контурите на нашето општествено живеење, што само... Абе, требаше цело време да стои потпис. Режија, дај да се видам на плазмава. Значи, ова е моментот со плазмата. И нема сигнал. А, од почеток. Може од овде да тргне, кај што го ставам, или не? Ама овде нема ништо такво. Членот 25 збора за тоа што треба да направи комисијата ако утврди. Значи, женскиве стојат вамо, значи, од каде, не знам, од овај дел? Ај, од... Ние ќе се убијам, шо? А чекај, чекај. А женскиве кај што ги фрлам? Ајде. Но, чекај. И после на монтажа, значи, од ова тргнеме. Она што е да исклучи. Ајде. Може? Денис, ој си. Се на се, мислам дека новото решение би било далеку поефективно од она што досега. Колку подобар алкохолен коктел направите во вашиот организам, толку подобро ќе можете да ги восприемате. Така имам напишано да се вртам или како? Ај сега вие замислете дека утре е крај на светот. Или замислете, си шетате по улица и ко на цртанине, ви паѓа глава. А, не, ви паѓа глава на клавир. Ви паѓа, замисли, глава и ти на клавир. Е, па се свртивте? Еве го музеот. Господине Ивановски, ајде бргу, бргу, покажувајте на сликава. Леле, на сликава. Ајде. Ајде уште еднаш. Бум! Фейл. Оф, мале, извинете. Аха, значи муабетов е? Забавно е. Развеселува. Не, не, не. И срцан се ве напишав. Се на се, мислам дека новото решение би било далеку по... Да, си. Па така, кога ќе ве погоди вашата омилена песна, ќе можете да клекнете, да се качите на... Ај. Добро, срценце ако вметнува, тоа е. Ај, не. Само внимавајте тоа да не го направите врз нив, бидејќи иако ќе бидат пијани, нема да бидат среќни со одлука. Ви нацртав срценце, не, не. Фак, за. Да, повраќањето е новогодишна фаза која се случува надвор од локалот. Се разбира, доколку имате. Може би не сум толку голем фраер ко Алириза и ко Пула Талендар, ама идиотов е премногу спор. Како што и самите знаете, премиерот Груевски не дава интервју на секого. А, ајде уште еднаш. Како што и самите знаете, премиерот Груевски не дава... Де бе? Ќе треба да ја причекаме господјата? Е, ајде, ќе причекаме, само дај нека побрза, бидејќи имаме многу закажување, а идиотов е премногу спор и немат лого ексклузив. Колку подобар алкохолен. Чекај, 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 чекај. Колку поголем. Секогаш, ама баш секогаш ќе има луѓе кои биле во истиот локал со вас. Точно така, премиере. Добро забележавте. Нема никакви шанси да...